Ноќеска на полноќ истекува рокот за увид во избирачкиот список и пријавувањето за гласање на дијаспората. На овој датум завршува и поднесувањето на барањата на граѓаните за запишување, дополнување или бришење податоци во избирачкиот список. Јавниот увид во избирачкиот список се спроведува во подрачните одделенија и канцеларии на Државната изборна комисија во време од 8:30 до 19 часот, вклучувајќи ги и деновите од викендот и празници. Од Државната изборна комисија ги повикуваат сите заинтересирани граѓани кои сакаат да извршат увид во своите податоци во избирачкиот список, тоа да го направат на официјалната веб страница и во подрачните одделенија и канцеларии на комисијата. Портпаролката на ДИК Љупка Гугучевска информираше дека до завчера вкупно 50.572 граѓани извршиле увид во избирачкиот список во подрачните одделенија и канцеларии и дека се донесени 119 решенија за запишување во избирачкиот список, 107 решенија за бришење од избирачкиот список, како и 29 решенија за промена на податоци во избирачкиот список. Во тек е и пријавување за гласање во странство, а до завчера биле поднесени само 920 пријави, од кои пет се одбиени. Првиот изборен круг за шестите претседателски избори е закажан за 21 април, а вториот ќе се одржи на 5 мај. Во претседателската трка ќе учествуваат Гордана Силјановска Давкова, Стево Пендаровски и Блерим Река.